Материалистите ќе кажат дека парите го вртат светот, а љубителите на луксузниот живот најчесто среќата си ја бараат во Дубај. Но не секогаш нештата се онакви какви што се презентирани на социјалните мрежи, а голема е веројатноста дека оние кои што живеат удобен живот немаат потреба да ги експонираат своите удобности на социјалните мрежи, што не е случај со инфлуенсерките. Неодамна јавноста беше згрозена од видео објавено на TikTok, каде што инфлуенсерка го јаде изметот на богат човек за 50.000 долари. Па бидејќи случувањата се одвиваат во Дубај, прва која што исконтактиравме е познатата македонска инфлуенсерка Драгана Спасовска, која што долги години живее и работи во Дубај како модел. Околу 4 години немам отидено во Скопје, а второ, колку ниско е дури самата помисла на ова што треба да го коментирам, нема шанси девојка како мене да падне на такво ниво и да коментирам јас каква која инфлуенсерка и што и како направила за 50.000 долари и тако далје. Не е тоа мојот стил, фала и се најдобро. Ако не беше Македонија и трачарските гумна што македонците ги јадат, немаше ни да дознам за вакво видео дека постои, ама затоа пак фактите се зборуваат сами по себе. Кој и каде е? Кој е во Дубај, кој е во Македонија и јаде македонски лајна? Мислење побаравме и од останатите јавни личности. Зоке, ти неколку пати си бил во градот на раскошот и на луксузот, во градот Дубај. Па кажи ми, што мислиш за инфлуенсерките кои што одат таму на патување? Ова ти е, знаеш, многу добра тема. Ми се свија темата, и ако би работил сега како тебе на телевизија, би ја малце нели актуализирал. Баш сега почитав, скоро во некој српски медиум имаше за девојка која нели, тоа ти препоставам дека е основното прашање или некако може да го кажам. Океј, значи имаме моментално во Дубај мода каде што девојките ги уринираат и после тоа нели им прават со фекалии, така го сфатив. Е се види. Дубај е градот на раскошот, викаа дека најголемите милионери се таму, бев видов, да, Дубај мириса на пари, мириса на раскош и мириса на еден куп, како да ти објаснам, јас сум се запрепастил колку може една муслиманска земја како Дубај да биде толку раскалашена. Значи таму имаш све, од проституција, имаш од дури и сум бил во казино во Дубај кој што е забрането со закон, ако држи наш македонец. Може да замислиш колку е у Дубај светлост години надвор од ево од Европа, од Македонија, више да не зборам. Така да таму запознав многу девојки што се бава со инфлуенсерство, у заграда елитна проституција. Освен ова елитна проституција, некако ние од како го погледнавме ова видео со инфлуенсерката каде што нели го јади изметот на богат човек во Дубај, некако се запрашавме што ли се прават луѓето за пари. Па знаеш, ако ова сиромаштија и немаштија ги натера младиве девојки и момци што доаѓаат од нашиве краишта, може би Русија, Украина, Полска, ги натера да направат се за пари. И сега, тоа што го кажуваш ти и што го видовме во видеото, тоа постои во сексот, но меѓутоа таму е за нив, за богативе арапи, многу лесен плен да најдат девојка што ќе ја платат 5.000 евра за нив, кој за мене и за тебе 500 денари, која ќе го прави тоа и дури да ја снима, затоа што за неа е тоа може би некоја леста пара, разбираш. Кои македонски инфлуенсерки и јавни личности ги имаш забележано во Дубај, со оглед на тоа што неколку пати си патувал таму? Па да кажам, повеќе сум видел. Сега, ако треба да им направам реклама, ќе им направам реклама. Ако што мислиш што да им направам реклама? Знаеш, што е многу смешно, што јас ги познавам лично. И во Дубај ги видов што работат, и баш супер тоа што го работат, но меѓутоа на Инстаграм тато и мама и нивните роднини знаат дека се стюардеси, знаат дека работат моделинг, а нема врска. Друга е позадината. Во Кобе во Дубај ја видов една наша позната инфлуенсерка Драгана Спасовска од Горчо Петров. Драгана, ја се познавам многу години, она беше првата, незиното прво интервју беше со мене во времето на која се бавта по телевизиите. Гледам дека се успешно котира, цела е преправена, направена, шминкана. Има 1,55 м, а е модел. Тоа ме е многу интересно. Кажи ми, што мислиш еве за ова видео, бидејќи беше навистина вирално на социјалните мрежи?
Штета е што има луѓе кои што, ајде да кажеме, за такви бизарни работи стануваат вирални. Мислам дека со таквите видеа се менува некоја перцепција за и се добива некаква генерална перцепција за сите ние кои што го работиме ова. За жал, има луѓе кои што парите може да ги купат. Чувањата се одвиваат во Дубај, па смиташ ли дека таквиот тип на ангажмани најчесто се во Дубај? Дали ти си бил во Дубај? Во Дубај не сум бил, искрено. Имам желба да го посетам затоа што сум тип на човек кој што сака такви модерни градби и модерни градови. Се уште не сум бил. Планирам додам, ама точно е дека парите го вртат светот и дека се се случува и се врти околу тоа, ама има некои работи како што е достоинство и како што е почит кон сам себе кој што ниједни пари не може да ги купат. Значи мислам дека 5 минути слава нема да ги купат 50.000 долари кога ти ке си го сгазиш своето достоинство и почит кон сам себе. Ти си пример за инфлуенсер кој што со своето достоинство е навистина влијателен кај луѓето. Благодарам ако навистина така мислиш и драго ми е. Искрено приказната почна многу непланирано. Драго ми е што одиме секој ден чекор по чекор растеме се повеќе и повеќе, растеме сите заедно. Јас се минувам со текот на годините и се трудам да оставам некој свој белек и печат. И многу ми е драго што имам одличен фидбек. Тоа значи дека, ајде да кажеме, сме на некој добар пат. Се надевам дека ќе продолжиме заедно да растаме, затоа што јас никогаш не би бил јас да што сум овој, ако ги немав тие луѓе кои што ме следат и се моја поддршка, знаат и да ми дадат критика, што ми е многу драго, затоа што не сме секогаш ние во право и него покажуваме работите така како што другите замислиле. Знаат и да пофалат, така што тоа ми е многу драго што имам една убава изградена комуникација со моите следбеници. Од се ова можеме да извлечеме заклучок дека кога добивате нешто бесплатно, очигледно вие сте продуктот.